Пешадиску и артилериско оружје, униформи, оклопни возила, телекомуникацијска опрема и опрема за наблюдување можеа да видат одблизу денес граѓаните на општина Делчево во рамки на отворениот ден на армијата на Република Македонија во Делчево. Настан кој го организира градоначалникот на општина Делчево Дарко Шехтански и председателот на Советот Драган Христов во соработка со гардиската бригада на армијата на Република Македонија. Од 11 до 18 часот граѓаните на Делчево можеа директно да ги посетат поставените пунктови во градскиот парк и да се запознаат со начинот на користење на целокупната изложена опрема, како и методите за работа на единицата. На летната сцена пак пред спомен домот Асном од 19 часот и 30 минути започнува промотивниот концерт на Воениот оркестар на Арама. Во рамки на програмата, припатниците на батальонот за почести ќе ја изведа точката екзерцир со која се демонстрира висока строева извежбаност во работата со пушка. Воениот оркестар во трајање од околу 1 час ќе изведе репертоар од различни numeri од познати светски автори, обработени за оркестарска изведба.